Дека се подготвува и електрична варијанта на новиот 308 од Peugeot соопштија уште при првото негово представување, но досега немаше никакви детали за него. Се знаеше само дека ќе пристигне во 2023 година, а сега се знае и точно кога. Според најавите од француската марка, неговото производство ќе започне во јули идната година, а на пазарот ќе се појави некој месец после тоа. За него се развиени погонската група од 156 коњски сили и нов пакет 400 волтни батерии со капацитет од 50 киловат часа, кои ќе му обезбедат автономија од околу 400 километри. Сместени се во подот и воопшто не го нарушуваат товарниот простор како на хеџбекот, така и на караванот, кој исто така ќе се нуди во електрична верзија. Ќе може да се полнат со струја од 100 киловати, што според инженерите значи дека за една минута полнење ќе се обезбеди поминување на 11 километри. Според очекувањата се предвидува околу 20% од купувачите да се определат за оваа изведба на Peugeot 308, после кој ќе се појават и сестринските Opel Astra и DS4. Други модели кои ќе ја користат неговата механика засега не се споменуваат, но сосема известно дека ќе ги има од разни марки на групата Stellantis.